На 6 април мртви во стан во новиот дел на Велес, на улица Ѓорги Војтев, број 4, беа пронајдени мајка и син. Стануваше збор за Милица и Ванчо Манојлови. Нив ги немало подолго време, па соседите алармирале пошто пожарникарите влегле во станот по барање на СВР Велес. Екипа на итната помош била на лице место и според портпаролу доктор Страхил Тодоров констатирала смрт кај двете лица. Основното јавно обвинителство во Велес потврдија дека телата на починатите ќе одат на обдукција. Министерот за здравство доктор Венко Филипче на вчерашната пресконференција извести дека обдукцијата е завршена и ги соопшти резултатите. Заврши увидот на Институтот за судска медицина на лицата кои што беа починати, најдени починати во нивниот дом, мајка и син. Според сите анализи, состојбата на телата, амбиенталните услови, сите информации кои што ги добија докторите од Институтот за судска медицина, констатирано е дека смртта настапила пред 3 до 5 недели од моментот на пронаоѓање, што е практично во текот на март, а не во јануари. Согласно на ова, нема посебен интерес да се прават дополнителни истражувања, но продолжуваат патолошки и токсиколошки анализи за утврдување на причината на смртта, при што ќе се финализира целокупниот наод.